Вие сте инфектолог на инфективната клиника. Каква е ситуацијата, каква е клиничката слика на пациентите кои што се хоспитализирани и дали болниците се полни? Јас зборувам од позиција на вработен во клиниката за инфективни болести, е преполн. Веќе неколку дена ние немаме скоро ни едно слободно место и пациентите нормално се препраќаат во другите институции кои се назначени од страна на Министерството за здравство за хоспитализација со ковид пациенти. Клиничката слика на пациентите нормално. Тие што доаѓаат на инфективна клиника се релативно тешки случаи. А можеме ли да направиме некоја споредба? Имате ли млади пациенти кои што се во со тешка клиничка слика, колку од нив се вакцинирани, дали мнозинството се невакцинирани? Има, да, има и млади. Па како што во овој четврти бран, јас веќе би го нарекол дека веќе сме во четврти бран, како што има повеќе заразени, нормално и очекувано и логично е да има што повеќе потреби за хоспитализации. А категоријата на возрастната група на пациентите во овој бран нормално дека има и помлади, но претежно се уште ова доминира кај постарите. Тоа што пациентите што се хоспитализирани кај нас има и пациенти кои нормално дека се вакцинирани, но е многу важно еден момент кој треба да се осврне внимание, значи нема пациент кој прележал, туку пациенти што се во полесна клиничка форма, но се вакцинирани со две дози на вакцина. Задоцнивме ли со новите мерки? Дали оставивме премногу долго време да биде населението комплетно лабавено? Од почетокот на пандемијата, скоро нели пред две години веќе, може слободно да се каже, па до сега секогаш мерките од здравствените власти донесени во нашава држава секогаш имале во склоп на тие мерки научни нелогичности. Така и во овие мерки од моја гледна точка се гледа дека некои мерки се стварно нелогични, а тоа дека се задоцнети, па секогаш и биле задоцнети од почеток, па и овие последниве. Сега, после ова, значи, нели по таа поговорката, боле, подобро некогаш отколку никогаш, меркиве до некаде би донеле некој резултат, но дали е тоа навремено, не можам да кажам, зашто самите бројки што секојдневно, значи на пациенти болни со ковид што бараат помош на клиникава секој ден е се поголем и поголем. Ви благодарам многу доктор Цана, успешна работа и чувајте се.